Високи партиски функционери на СДСМ денеска беа во Арачиново, каде на последните избори на 11 декември ги победија другите партии на албанците во Македонија. Генералниот секретар на партијата, Оливер Спасовски, не сакаше да ја коментира причината за денешната посета, ниту пак други прашања поврзани со евентуалните разговори за составување влада. Арачиновци, кои ги дочекаа представниците на СДСМ, велат дека разговарале за секојдневните проблеми во селото. Оливер Спасовски, Лјупчо Николовски. Беа Оливер Спасовски и Лјупчо Николовски за да видат дали работи багерот кој го донесоа тука. Заев ке согласи по 29 јануари, што да зборува сега кога Иванов му го додели мандатот на Груевски. Овде сум 7 зими поред, никогаш на оваа улица немало багер. Водоводот е приоритетно прашање, две канализацијски мрежи, три неасфалтирани улици и едно училиште во страшна состојба. Срамота е во 21 век. Спасовски не вити дека водоводната мрежа ќе ја донесат од населбата Железара. На изборите на 11 декември, коалицијата предводена од СДСМ во општина Рачиново доби повеќе гласови од останатите партии, односно вкупно 2040. Пратеникот од редовите на оваа партија, Мухамед Зекири, истакна дека СДСМ нема да ги разочара албанците. Албанците испишаа историја гласајки за СДСМ, рушејќи еден диктаторен систем. Нема да ги разочараме. СДСМ може би зборува со арачиновци за секојдневните потреби на жителите, но и денеска остана без коментар во врска со содржината на заедничката платформа на партиите на албанците во Македонија, обелоденета пред 9 дена. Добре се камери.